Послание до Колосјаните, глава 1. Павле, апостол на Исуса Христа, преку Божијата волја, и братот Тимотеј, до светите и верни браќа во Христа во Колос. Благодат вам и мир од Бог нашиот Татко. Му благодариме на Бог и Таткото на нашиот Господ Исус Христос, молејки се секогаш за вас, зашто чувме за вашата вера во Христа Исуса и за љубовта која ја имате кон сите свети, заради надежта која се чува за вас на небесата, за која чувте порано од вистинското слово на Евангелието, кое дојде при вас, како и во целиот свет, и плодоносно расте, како и при вас, од оној ден кога го чувте и ја запознавте Божијата благодат во вистината, како што го научивте од Епафрас, наш возљубен сотрудник во службата, кој е верен Христов служител за вас, кој и не извести за вашата љубов во духот. Затоа и ние, од оној ден кога го чувме тоа, не прекратуваме да се молиме за вас и да просиме да се исполните со познавање на неговата волја во секоја мудрост и духовно разбирање, така што да одите достојно за Господа и да му бидете угодни во се, за да бидете плодоносни во секое добро дело и за да растете во познавањето на Бога, зајакнувајки со секаква сила, сообразно со силата на неговата слава, за секаква непоколебливост и трпение, со радост, да му благодарите на Бога, кој не оспособи за учество во наследството на светите во светлината. Тој не избави од власта на темнината и не пресели во царството на својот возљубен син, во кого имаме откуп преку неговата крв, простување на гревовите. Тој е образ на невидливиот Бог, првороден на секое создание, зашто во него е создадено се што е во небесата и на земјата, видливо и невидливо, било престоли или господства, или начелства, или власти, се е создадено преку него и за него. И тој е пред се, и се во него има свое сплотување. Тој е и глава на телото на црквата. Тој е почетокот, првороден од мртвите, за да биде прв во се, зашто во него благоволи Таткото да се всели сета полнота и преку него да измири кон себе се што е на земјата или на небото, творејќи мир преку крвта на неговиот крст. И вас, кои бевте некогаш отуѓени и непријатели, во своето мислење и во лошите дела, сега ве измири преку смртта на неговото човечко тело, за да ве изведе пред себе, свети, непорочни и без вина, само ако останете во верата засновани и цврсти и непоколебливи во надежта на Евангелието, кое го чувте, кое е проповедано на целото создание под небото, и на кое јас, Павле, му станав служител. Сега се радувам во своите страдања за вас и во моето тело го дополнувам тоа што им недостига на Христовите маки, за неговото тело, кое е црквата, на која јас и станав служител, според Божиото управителство, што ми е дадено за вас, за да го исполнам Божиото Слово, тајната која беше сокриена за векови и поколенија, а која им е откриена сега на неговите свети, на кои Бог сакаше да им јави како е богата славата на оваа тајна меѓу народите. Христос во вас, надеж на славата. Ние го проповедаме него, опоменувајќи го секој човек и учејќи го секој човек во сета мудрост, за да го представиме секој човек совршен во Христа Исуса. Затоа се трудам и се борам сообразно на неговата делотворна сила, која действува силно во мене. Глава 2. Имено, сакам да знаете колкава борба имам за вас и за оние во Лаодикија и за сите кои што не ме виделе лично, за да се утешат нивните срца
и соединети во љубовта да дојдат до сето богатство на полната увереност на разбирањето, до познавањето на тајната на Бога и на Христа, во кого се сокриени сите богатства на мудроста и на знаењето. А ова го велам, за да не ве измами некој со убедувачки зборови, зашто, иако сум одсутен во телото, во духот сум со вас и се радувам гледајќи ги вашиот ред и цврстина на вашата вера во Христа. И така, како што го примивте Христа Исуса, Господа, така и да одите во Него, вкоренети и надзидани во Него, и зацврстани во верата, како што сте поучени, изобилувајќи во благодатта. Пазете да не ве зароби некој со филозофија и со суетна измама по човечко предание, според стихиите на светот, а не според Христа, зашто во Него живее сета полнота на Божеството, и вие сте исполнети во Него, кој е глава на секое началство и власт. Во Него сте и обрезани со неракотворно обрезание, со соблекување на гревовното тело, по обрезанието на Христа, откако бевте погребани со Него во крштение, во кој и воскреснавте со Него преку верата во дејството на Бога, кој го воскресна од мртвите. Вас, кои бевте мртви, во престапите и необрезанието на вашето тело, ве оживе заедно со Него, простувајќи ни ги сите наши престапи, на тој начин што го избриша дејството, кое со своите одредби беше против нас, го отстрани од среде нас, приковувајќи го на крст, и ги разоружа началствата и властите и јавно ги изложи, победувајќи над нив во тоа. И така, никој да не ве осудува за јадење или за пиење, или за некаков празник, или за млада месечина, или за саботи. Тоа е само сенка на она што ќе дојде, а стварноста е Христос. Никој да не ве лишува од наградата, сакајќи да го постигне тоа со понизност и служба на ангелите, впуштајќи се во она што не го видел, дуејќи се напразно со својот телесен ум, а не се држи за главата, од која целото тело поврзано и помогнато со зглобовите и врските, расте со растење кое го дава Бог. И така, ако сте умреле со Христос за стихиите на светот, зошто позволувате да ви се определуваат прописи, како да живеете во светов? Не фаќај, не вкусувај, не допирај. Се ова што пропаѓа со употреба, според човечките заповеди и учења. Се ова изгледа мудрост, што се состои во самоволна побожност и понизност и во непоштедна строгост кон телото, а не во нешто честно, туку само заради задоволување на телото. Глава 3. И така, ако воскреснавте со Христа, барајте го она што е горе, каде што Христос седи одесно на Бога. Мислете за она што е горе, не за она што е на земјата, зашто вие умревте и вашиот живот е сокриен со Христа во Бога. А кога ќе се јави Христос, нашиот живот, тогаш и вие ќе се јавите со Него во слава. И така, умртвете ги своите членови што се на земјата, блудството, нечистотата, страста, лошата желба и лакомството, што е идолопоклонство, заради кои доаѓа Божиот гнев на непослушните синови, меѓу кои и вие некогаш одевте, кога живеевте во нив. Но сега, отфрлете го и вие се ова: гневот, јароста, злобата, хулењето, срамните зборови од својата уста. Не лажете се еден друг, зашто го соблековте стариот човек со неговите дела и облековте нов, кој се обновува во полно познавање по образот на оној кој го создал, каде нема веќе грк ни јудеец, обрезание и необрезание, варварин, скит, роб, слободен, туку Христос е се и во се. И така,
Облечете се како Божји избраници, свети и возлюбени, во милосрдно срце, благост, смиреност, кротост, трпеливост. Трпете се еден со друг и проштавајте си еден на друг. Ако некој има поплака против некого, како што и Господ ви прости вам, така проштавајте и вие. А над сето тоа облечете се во љубов, која сврзува се во совршенство. И Христовиот мир да владее во вашите срца, за кого сте и повикани во едно тело, и бидете благодарни. Христовото слово да живее изобилно во вас. Во секоја мудрост учете се и опоменувајте се еден друг со псалми, химни, духовни песни, пеејќи му на Господа со благодат во вашите срца. И се што правите со збор или дело, правете се во името на Господа Исуса, благодарејќи му на Бог Таткото преку него. Жени, покорувајте им се на своите мажи, како што прилега во Господа. Мажи, љубете ги своите жени и не бидете груби кон нив. Деца, слушајте ги вашите родители во се, зашто тоа му е угодно на Господа. Татковци, не ги дразнете своите деца, за да не станат малодушни. Робови, слушајте ги во се своите земни господари, не за очите како оние, кои му годуваат на луѓето, туку во простотата на срцето, боејки се од Господа. Што и да правите, правете го од душата, како за Господа, а не за луѓе, знаејќи дека од Господа ќе ја примите наградата на наследството. Служете му на Господа Христа, зашто кој прави неправда, ќе ја прими обратно неправдата, и не се гледа кој е кој. Глава 4. Господари, правете им на робовите што е праведно и справедливо, знаејќи дека и вие имате Господар на небесата. Бидете постојани во молитвата, бдејте во неа со благодарност. Молете се уште и за нас, за да ни ја отвори Бог вратата на Словото и за да ја навестиме тајната на Христа, заради која сум и во окови, и да ја откријам онака како што треба да зборувам. Постапувајте мудро кон оние надворешните, ползувајќи го времето. Вашето слово секогаш да е љубезно, зачинето со сол, за да знаете како треба да му одговорите секому. За мене ќе ви рече се Тихик, возлюбен брат и верен слуга и соработник во Господа, кого го испраќам при вас токму затоа, за да научите како сме ние и да ги утеши вашите срца, заедно со верниот и возлюбен брат Онисим, кој е од вас. Тие ќе ви соопштат како е тука. Ве поздравува Аристарх, мојот другар во темницата, и Марко, внукот Варнавин, за кого примивте упатства. Ако дојде при вас, примете го. И Исус наречен Јуст. Од обрезаните, овие се единствени кои ми помагаат во Божиото царство и кои ми беа утеха. Ве поздравува вашиот сонародник Епафрас, слуга на Христа Исуса, кој секогаш се бори за вас во молитви, за да стоите совршени и наполно уверени во целата Божја волја. Сведочам за него дека има голема ревност за вас, и за оние во Лаодикија, и за оние во Ерапол. Ве поздравува возлюбениот лекар Лука и Димас. Поздравете ги браќата во Лаодикија, и Нимфан и неговата домашна црква. Кога ќе се прочита ова послание при вас, погрижете се да се прочита и во Лаодикиската црква. А она од Лаодикија, прочитајте го и вие, речете му на Архип, внимавај на службата која си ја примил во Господа, да ја исполниш. Поздрав со мојата Павлова рака. Спомнувајте си за моите окови. Благодат со вас.